Редовни парламентарни избори и укинување на пржинската влада. Ова е ставот на собранискиот спикер Африм Гаши. На денешниот брифинг со новинарите, Гаши порача дека формирањето технички влади за предвремени избори не е угледно, особено за земја членка на НАТО. Според него, предвремените избори кои ги бара опозицијата не се опција затоа што пратениците треба да го завршат мандатот и граѓаните да ценат колку било реализирано од ветеното. Ако се враќаме назад, тоа беше ад-хок решение за таа политичка криза да се надмине. Мислам дека стабилна влада како членка на НАТО не е угледно да формираме технички влади за организирање на предвремени избори, до толку што гледаме дека изборните процеси, особено последниве, течат по ред. Нема некои забелешки. Укинувањето на техничката влада и предвремени парламентарни избори се очекува да бидат тема на дебата на лидерската средба која премиерот Мицкоски ја закажа за во среда. Лидерот на СДСМ Филипче експресно одби уште пред да ја добие поканата. ДУИ пак тврди дека покана уште не добиле, а одлука за присуство ќе донесе претседателството. Средба со криминалци нема да има. Нема средба за техничката влада. Мицкоски е во тесно, му се брза и бара алиби за распишување на предвремени избори. За овој момент уште не се, најмногу тоа да бидеме ние на политичка средба, ќе видиме, тоа ќе одлучи само претседателот и одбор на членовите. До сега присуството го потврди Левица. Сметаме дека сега е времето да влеземе во конструктивен диалог, за да можеме да го обремениме овој процес со позитивни насоки, затоа што за нас е најбитно да се создаде демократска атмосфера за време на нашите избори и нашите барања ќе одат во таа насока. Мицкоски испрати покана за лидерска средба до сите парламентарни партии. Средбата е закажана за во Василица на 14 јануари и вообичаено ќе се одржи во клубот на пратеници. На средбата се очекува да има дебата за техничката влада, но и за изборот на народен правобранител, како и за некои од законите од реформската агенда што се носат со двотретинско мнозинство, како оној за јавно обвинителство. Од владеачката Вреди принципиелно стојат зад ваквата иницијатива на Мицкоски. Тие веќе информираа дека Вреди е секогаш отворена за секоја средба насочена кон функционирање на институциите и наоѓање решенија во интерес на граѓаните. Потребата од лидерската средба се наметна на политичката сцена откако премиерот побара политичко единство од сите партии во парламентот во однос на спроведувањето на реформите и изгласувањето на законите, сѐ со цел забрзување на евроинтеграцискиот пат на Македонија.